Со сета сила и протести какви до сега немало, најавуваат и од Сојузот на Синдикати на Македонија за празникот на трудот 1 мај. На утрешниот ден, здружени со сите синдикати, федерации, конфедерации, здруженија на граѓани и сите пензионери кои што мислат и ќе ни се придружат утре, најавуваме голем протест за да го покажеме своето незадоволство. Што предвидува традиционалното протестно сценарио за утре? Утре во 11 часот се собираме пред работничкиот дом, тоа значи пред Сојузот на Синдикати на Македонија и тргнуваме према собранието на Република Македонија, пред Стопанската комора и пред владата за да им го укажеме она што до сега не го направиле. Кои се клучните пораки што утре ќе бидат испратени и до кого? Тоа се системски решение за континуиран раст на платите. Минималната плата да биде негде околу 450 евре, како што е во регионот. Исплата на трошоци за храна и превоз да излезат од круто личниот доход, тоа ќе биде дел од она што ние ќе го побареме утре од идната влада, која што во најскоро време би требало да почне да функционира. Како од синдикатот ја гледаат оваа година, во која треба да се решат суштински прашања за работниците во многу сектори? Ние ќе останеме доследни до нашите барања, без разлика кои да дојдат на власт, но нека не мислат дека ќе попуштиме, се надевам дека ќе најдеме компромисни решенија, се во интерес на работниците да бидат задоволни, да го подобрат својот стандард, како за себе, така и за своите семејства,